Денес е меѓународен ден на жената, светски празник што се одбележува секоја година на 8 март. Тоа е ден кога се одбележува борбата на жената за економска, политичка и социјална равноправност со мажите. Активистката за женските права Светлана Петковска посочува дека овој ден не се празнува, туку се одбележува. Да се сеќаваат на жени кои што нешто значеле, да се сетат на своите предци, на своите баби, на своите мајки, на своите свекрви, секако, да појдат до институции, колку и ковидот да тоа сега не ни дозволува онам каде што има жени и да им го направат тој ден барем малку од малку поубав. Прашавме дали подарувањето цвеќе треба да остане символика за 8 март. Па нека е цвеќе, нека и кактус ако треба, нека е цвеќе. Ние сите 365 дена во годината сакаме да добиваме цвеќиња од било кој. И никој не познавам жена која што вратила цвеќе од некој кој го добила. Па и карамфил, и лале, и ружа, и трен, кој што иде. Петковска зборуваше и за тоа дали жената е рамноправна во општеството. Околу рамноправноста, моје лично мислење е дека се поголема и дека секоја сама си се бори за својата рамноправност и во домот, и на работното место, и на улица, и секаде. И мислам дека апсолутно имаме исти појдовни точки со мажите заедно. Колку ние ги користиме тие можности, тоа е веќе наша лична заложба за тоа. Дали во време на пандемија 8 март треба да се прославува со ора по кафани? Одамна не беше време за ора по кафани и може би една единствена работа од пандемијата која што ќе излези, ќе престанат да се прават тие такви големи собиранки. И многу често сум кажала, многу од жениве имаат можност за излез само тогаш на тој празник и го користат, се фаќаат за таа можност, купуваат нови работи тогаш и така. Мислам дека ова е 21. век. Еве и ова ковидот што ни го покажа и што се уште ни го покажува и мислам дека што допрва ќе ни го покаже, е една од работите која не треба да повеќе да ги правиме, да не се собираме на таков начин. Денес 8 март е државен празник само во малку земји, како Русија, Белорусија, Молдавија, Украина, Ерменија, Монголија, Узбекистан, Виетнам, Кина, а Република Македонија е една од редките земји во кои се празнува меѓународниот ден на жената, иако овој празник има само символичен статус и нема политички конотации.